Седи удобно во Сукасана, Вајрасана или Арда Падмасана. Хрбетот е исправен, главата над карлицата. Рамената опуштени, градите меки. Ако телото се заморува, седни на перниче или блок. Затвори ги очите. Постави ги дланките на колената. Неколку природни вдишувања, без контрола. Сега објаснување. Во сама врити, вдишувањето и издишувањето се со иста должина. Нема задржување, нема напор, само рамномерност. Сега почнуваме. Вдиши низ носот. Брои до четири. Еден, два, три, четири. Издиши низ носот. Исто брои до четири. Еден, два, три, четири. Ова е еден циклус. Продолжи со истото темпо. Вдишување четири, издишување четири. Дишењето е тивко, рамномерно. Лицето е опуштено, вилицата мека. Ако броењето е предолго, намали на три. Ако е премногу кратко, можеш да зголемиш на пет, но само ако здивот остане мек. Практикувај 5 до 10 циклуси. Со секој циклус умот се стабилизира. Телото наоѓа ритам. Нема што да постигнеш. Само следи го здивот. Кога ќе завршиш, пушти го броењето. Диши природно. Остани во тишина неколку моменти. Почувствувај ја рамнотежата во телото. Почувствувај ја стабилноста во умот. Кратки насоки. Сама врити се практикува кога има немир, анксиозност или губење на фокус. Може да се практикува во било кое време од денот. Оваа пранајама не се форсира. Рамномерноста е целта.